Ние сме веќе овде на лице место каде што всушност се и случи несреќата. Утрово во 9:15 часот се запалил погонот на млекара Николови во Свети Николе. Веднаш потоа биле пристигнати на лице место и противпожарните единици и полицијата. Засега сѐ уште немаме точни информации, освен она што и ти го кажа дека првичната причината поради настанатиот пожар е електричната инсталација. Што и како се случило точно, сѐ уште екипите се на терен и испитуваат, истражуваат. Мој соговорник е командирот на територијалната противпожарна единица во Свети Николе. Тие веднаш стигнале на местото. Во моментов пожарот е веќе згаснат. Што точно се случи, командире? Што точно се случи? Значи, сабајле во 9 и нешто часот, кога ни јавија дека е запалена погонот на млекарата Николови, веднаш реагиравме со две противпожарни возила и четворица пожарникари. Веднаш потоа е побарано помош исто од пожарната од Свети Николе со три противпожарни возила и 10 пожарникари. Побаравме помош од Велешката пожарна, од Штипската пожарна, исто така, значи, голема благодарност до нив. Огнената стихија беше голема, се трудивме, го локализиравме пожарот. Среќа нема жртви, има само еден пожарникар со мала повреда. Засега ова се првите информации, само да напоменам дека сопственикот на млекара Николови не дозволува снимање на објектот, така што за жал не можете да видите како изгледа сето тоа. Можам да ви пренесам дека е навистина страшно, штета голема има, колкава е штетата сѐ уште не се знае, меѓутоа во текот на денот очекуваме да ги добиеме и тие информации.